Марко Кизич, голманот на Еврофарм Пелистер, неколку дена после оној драматичен натпревар во Битола кој што го добивте по изведувањето на пеналите, кажи ми твоите очекувања од утрешниот натпревар со Веспрем. Добро, пред се, добро ве најдов, среќни сме што дојдовме овдека. Мислам дека за Веспрем премногу коментираме и немаме потреба, затоа што сите знаеме кој е Веспрем и со каков кадар располага и со каков квалитет. Едноставно, наше е утре да се припремиме што подобро можеме, да искочиме, да го дадеме максимумот на терен, секогаш да дадеме сѐ од себе, па ќе видиме што се случува на терен. Секако дека ние нема да искочиме со бело знаме поради тоа, напротив, ќе одиме, имаме дополнителен мотив поради тоа, да се бориме повеќе, да покажеме повеќе, а што ќе се случи, ќе видиме утре. Веспрем има многу нови играчи, одиграа седум или осум пријателски натпревари, ми се чини, на секој натпревар даваа по 30 и повеќе голови. Претпоставувам дека имавте доволно време да ги анализирате сите нивни ракометари и лесјак и да знаете од каде доаѓа најголемата опасност. Па да, имавме доста време и да анализираме и да видиме. Едноставно, но се работи едноставно за многу квалитетни играчи и буквално од сите страни може да нападнат, од сите страни постои константна опасност. Но едноставно се спремаме најдобро што можеме, како што реков, треба да го дадеме максимумот, се спремаме најдобро што можеме. Едноставно имаме плюс, ете така еден мотив плюс, но тоа е тоа. Очекувате ли битолските навивачи еве да бидат уште еден ветер во грб плюс на утрешниот натпревар? Па се надевам искрено, затоа што тоа ќе биде една одлична работа за нас, ќе имаме поддршка од трибините, така да тоа би било супер. Ти беше со Вардар на F4, но ова ќе ти биде, да кажеме, прв официјален настап. Знаеш како одат работите овде, им пренесе ли дел од твоето искуство, да кажам, на соиграчите од Еврофарм? Па добро, немаше многу што да се пренесе, некои ситни работи, секако се работи доста, кај нас има доста веќе искусни играчи кои играле доста многу квалитетни натпреварувања, многу квалитетни утакмици имаме одиграно, едноставно да, може, едноставно за клубот овдека што се наоѓаме сите заедно за оваа екипа како колектив е ова нешто ново, но мислам дека играчите сите сме припремени да дадеме, да пружиме добра борба. Фала на вас.